Завршија подготвителните работи за изградба на затворен градски пазар. Од Општина Велес информира дека урбанистичкиот план во кој треба да влезе новиот пазар е веќе готов. Се очекува тој наскоро да пристигне во општината. Градоначалникот Чадиев вели дека Министерството за транспорт и врски, кое е надлежно за документот, имало неколку забелешки. Истите се отстранети и сега се очекува новиот урбанистички план да стигне на разгледување пред советниците на Општина Велес. Очекуваме официјално да ни биде вратен планот од Министерството за транспорт и врски, за да можеме да го дадеме и на седница. А и во тој случај, кога ќе помине на седница, ни дадоа неколку прибелешки, забелешки, како традиционално, согласно нивните, нели, стручни согледувања. Бевме на неколку консултации, службите, и јас еднаш отидов заедно со службите на консултации во Министерството за транспорт и врски, сугестиите нивни што ги дадоа, ги справивме, ги внесовме во планот и према првичните разговори што ги имаме со службите, дека ќе биде многу скоро одобрен, си имаат они процедура за колку време ги одобруваат плановите, многу скоро време ќе биде одобрен. Од локалната самоуправа со став дека во октомври ќе започнат првите градежни работи за реализација на проектот Затворен градски пазар. Најнапред ќе се изведуваат подземните активности. Предвидено е да се замени водоводната и канализационата мрежа. Ќе се постават и други инсталации. Градоначалникот Чадиев вели дека изградбата на затворениот градски пазар ќе се одвива етапно. Ние при крајот октомври месец, веќе новемвар месец, ќе ги почнеме првите подготвителни работи, а во меѓувреме е дадена површината на изведувачот за планот на пазарот, како треба да изгледа пазарот, како треба да се, мислам, како ќе го изработи планот и тој ќе го презентираме пред јавноста и очекуваме, ќе повторам, октомври, новемвар месец веќе јавноста да знае каков објект таму и што ќе се прави, односно дали ќе се покрива само, дали ќе има и пропратни други ситуации, бидејќи искуствата од другите пазари низ Република, меѓутоа и пошироко, велат дека затворен градски пазар има посебна тежина, посебна проблематика околу одредени работи, значи се јавува поголема миризба, бидејќи стојат материјалите таму. Според предвидениот план, затворениот градски пазар ќе има површина од околу 4000 метри квадратни.